Во овај АВО ќе го решиме овај двоен интеграл. Најпрво, бидејќи ова е првата задача која ја решиме, ќе го поделиме ова малку подобро, за да се гледа што се работи. Имаме еднакво 0 до 4 и гледаме последното нешто што е тука е dx. Значи, овие се x вредности. После имаме од 0 до 4 минус x dy, значи овие се y вредности. И после ја имаме функцијата x y. Е сега, прв пат да гледаме каде што имаме две променливи внатре во интеграл. Ние ќе го интегрираме ова во однос на y. Што значи тоа? Значи, нас ни интересира неопределениот, оти тоа ни треба првен, во однос на dy од xy. И идејата е дека x е како константа. X како константа. Исто како кога ги земаме парцијалните изводи. Ја пресметаме, кога ќе земаме парцијалниот извод во однос на y, ја сметаме x како константа. Значи, да го размислиме како да е тројка. Значи, имаме x напред како тројка по интегралот од y dy. Ова знаеме е y на квадрат врз 2, значи имаме x по y на квадрат врз 2. Како проверка, секогаш може да се земи во однос на ова променлива од тоа што го имаме. Го земаме парцијален извод на тоа што го добивме и x е константа, изводот y на квадрат е 2y, делено со 2, x y, значи во ред е, бидејќи исто со тоа што почнувавме. Значи, така се прават тие. Значи, се враќаме тука, еднакво 0 до 4 dx. Сега ќе прашате зошто толку место, па ќе видите. Од овај интегралот ни е x по y на квадрат врз 2. И сега, рековме, овие се y вредности. Значи, y еднакво на 0. За да знаеме што заменуваме. Y еднакво на 4 минус x. Значи, сега знаеме дека во овај интеграл x останува како x, а заменуваме y со овие. Значи, имаме од 0 до 4, x по 4 минус x, горната граница минус долната граница, 4 минус x, минус x по 0 на квадрат врз 2 dx. Колку е тоа? Од 0 до 4. Колку имаме? X по 4 минус x на квадрат врз 2 dx. Сега ова е нормален интеграл, малку е досаден, ќе треба три-четири члена тука, ама нормален интеграл од една променлива. Еднакво, значи 0 до 4, x по 16 минус 8x плус x на квадрат врз 2 dx еднакво на 0 до 4, колку имаме? X на трети врз 2, после имаме минус 8 врз 2 минус 4 x на квадрат, ова е 16 врз 2 плус 8x dx. Еднакво x на четврти врз 8 минус 4x на трети врз 3 плус 8x на квадрат врз 2, значи 4x на квадрат од 0 до 4. Еднакво на 4 на четврти врз 8 минус 4 на 4 врз 3 плус 4 на трети и втората е цело 0. Еднакво на 32 минус 256 врз 3 плус 64 еднакво на 32 врз 3. Тоа е одговорот.